156 венчани, 33 разводи, од кои 30 се решени со судски решенија. Околу 23 на сто од регистрираните бракови 2012 завршиле со развод во Виница. 10 посто се на нашинци во Италија, додека неверството и прељубата беа најекспонираните мотиви за финиш на брачниот соживот кај Македонците во Италија, материјалниот статус е главната причина за крај на кревките бракови склучени по брза постапка. Познавачите на состојбите и надлежните служби коментираат дека бракоразводите на нашинците во Италија се сведуваат на трка за подобра егзистенција и повисок статус во општеството. Тука материјалното го надвладува духовното, љубовта исчезнува за неколку месеци или години. Како доаѓа, така и заминува. Кавгите најчесто настануваат од причина кој колку заработува, кој повеќе, кој помалку троши, коментираат лицата инволвирани во решавање на бракоразводните постапки. Неверството и прељубата се најдолу на листата фактори кои ги гаснат брачните заедници. За жал, браковите згаснуваат во најубавите години. Од 30 до 35 години е возраста на брачните другари, а децата, кога треба да ја имаат грижата од двајцата родители, или ги делат, или обично остануваат згрижени кај едниот од нив. Од Центарот за социјални работи велат дека домашните бракови најчесто завршуваат неславно заради мешање на најблиските во функционирањето на мажот и жената. Свекорот или свекрвата, љубомората, семејното насилство кое најчесто го трпаат жените како последица на алкохолизираниот сопруг и неверството. Благодарение на советодавната служба во Центарот за социјални работи во 2012 11 брачни другари побарале поддршка за надминување на секојдневните конфликти и нарушените семејни односи. Статистички, во изминатите три години имаме пораст на бројот на склучени бракови. 2010 135, 2011 153 и 2012 156. Но паралелно расте и бројот на разводи. 2011 судот бележи 29 пресуди за развод, или за изминатите 10 години во Виница се распаднале околу 260 брачни заедници. Утешна варијанта е тоа што во Виница 2012 нема склучено ниту еден малолетнички брак, што не беше случај во минатото, кога годишната статистика бележеше и 15.